Агрофруктус, ќерка фирма на хрватскиот концерн Агрокор, почна да ги откажува нарачките на зеленчук и овошје за Хрватска и Словенија. На ваков чекор се одлучиле откако поминаа 48 часа од затварањето на српско-хрватската граница за транзит на стока. Од компанијата, која е еден од најголемите откупувачи и извозници на градинарски култури од југоистокот, но и од Македонија, тврдат дека новонастанатата ситуација негативно се рефлектира и врз откупот на земјоделски производи. Поради застојот на граничниот премин Бајаково, принудени сме да ги откажеме нарачките на роба од Хрватска и Словенија. Со оглед на тоа, откупот на земјоделски производи моментално се одвива со намален интензитет. Кусо информираа од Агрофруктус. Македонските власти очекуваат брза разрешница на проблемот. Според вице-премиерот на Македонија, Хрватска и Србија кризата ќе ја надминат во посредство со меѓународната заедница. Па тоа е актуелна ситуација која што трае ден-два сега. Треба да видиме како ќе ја разрешат двете држави. Очекувам да се најде решение, се работи на дипломатски пат да се најде решение. Тоа не е добро кога се затвараат граници и верувам дека Хрватска и Србија со посредство на меѓународната заедница ќе најдат решение за тоа и дека соодветно ќе се отворат границите. За надминување на српско-хрватскиот проблем апелираше и Бранко Азевски, првиот човек на Стопанската комора на Македонија, кој ги повика своите колеги да се заложат за решавање на проблемот. Во спротивно, националните економии од регионот ќе трпаат последици.